Во Скопје се одржа 14-тата меѓународна конференција еопштество.мк, која оваа година е на тема „Медиумски писмени граѓани за отчетни институции“. На настанот што го организираше невладината организација Метаморфозис, во пет одделни сесии дебатираа и дискутираа над 20 претставници на институциите, медиумските организации и граѓанскиот сектор од Македонија и регионот, со крајна цел да допринесат за дефинирање на приоритетните области на слободата на изразување, медиумската писменост, транспарентност и отчетност. Новите технологии може да бидат меч со две острини, но од нас зависи максимално да ги искористиме огромните придонеси кон технологијата која ги нуди и унапредува демократските процеси. Еден од нив е и медиумската писменост, процес на кој треба заеднички да работиме, рече во воведното обраќање амбасадорот на Европската Унија во нашата земја Самуел Жбогар. Во истражувањето на Метаморфозис, општина Гевгелија беше прогласена за најтранспарентна општина во земјава. Со петата сесија на конференцијата свое обраќање имаше и градоначалникот на општина Гевгелија Сашо Поцков, кој потенцираше транспарентноста, добро владеење и владеењето на правото, односно отвореноста кон граѓаните и следењето и почитувањето на законите се основните столбови на мојот мандат. Поучени од грешките во минатото, кога се избегнуваше јавноста и дебатите, кога поставувањето прашање и пријавувањето сомнеж во функционирањето на институциите претставуваше грев и всушност видовме до каде не доведе тоа. Ние се трудиме да обезбедиме максимална транспарентност и отчетност пред граѓаните. Во таа насока, градоначалникот на општина Гевгелија, Сашо Поцков, денеска се сретна со претседателите на месните заедници во општината, пред кои ја презентираше нацрт верзијата на општинскиот буџет за идната 2019 година. По елаборацијата на буџетската рамка, градоначалникот Поцков инсистираше од претставниците на месните заедници да ги слушне нивните сугестии и предлози кои треба да дадат допринос кон формирање на конечна верзија на општинскиот буџет. Очекувано, повеќе од нив се интересираа за комунални инфраструктурни барања со кои ќе се подобрат условите за живот на жителите од нивните населени места, кои треба да ги достават до локалната самоуправа најдоцна до завршувањето на јавната расправа. Заложбите за целосна транспарентност во работењето на општината Гевгелија придонесоа и годинава општинскиот буџет да се носи во две фази, најпрво како нацрт верзија по која се води јавна расправа, а потоа како предлог буџет кој пред крајот на годината ќе се најде на усвојување пред општинските власти.